Кога се консолидира земјоделско земјиште, секој е добитник. Токму затоа, кампањата околу проектот Mainland, која се спроведува деновиве, има за цел да допре до сите засегнати земјоделци кои на собранијата ќе можат да се запознаат со начините на практична реализација на комплексните придобивки и на долгорочните ефекти од окрупнувањето на земјиштето, како и на создавањето на необходната инфраструктура. За земјоделските стручњаци, ова е шанса која не смее да се пропушти. При денешната посета на полињата кај Спанчево, стручни лица, вклучени во спроведувањето на активностите од втората фаза на проектот Mainland, ги образложија суштинските сегменти кои се битни за земјоделците, потенцијални учесници во неговата имплементација. Координаторот на ФАО за теренски активности од проектот, Стојан Мишев, зборуваше за тоа што значи самиот процес на консолидација. Mainland, проектот Mainland започна со имплементација во 2017 година. Всушност подразбира воведување на национална програма за консолидација на земјиште, кој што е финансиран од Европската Унија, а е спроведуван од Агенцијата за храна и земјоделство на Обединетите нации ФАО и од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Целта на проектот е да започне консолидацијата во Македонија со цел да се решат постоечки предизвици во земјоделството кои што постојат, како што се расцепканоста на земјиштето, нивната раздалеченост и важно да се напомене и инфраструктурата. Консолидацијата што подразбира, во кратки црти, консолидацијата подразбира укрупнување на постоечкото земјиште на земјоделците, групирање на едно или на две места, но е многу важно да се напомене дека истото е проследено со инвестиции во инфраструктурата. Така што во новата состојба се предвидени и инвестиции конкретно во Кочанскиот регион, во каналите за одвод и во пристапните патишта. Владо Тасевски од подрачната единица за земјоделство, шумарство и водостопанство ја истакна предноста на земјоделското земјиште во атарите на Спанчево и Соколарци во поглед на консолидацијата. Сакам да ги охрабрам сите земјоделски производители од подрачјето на Спанчево, Чешиново, Соколарци да дадат придонес, односно на 6 декември да дојдат со свој подпис, да дадат лиценца за нас и дозвола за отпочнување на работите. Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство го осети Mainland проектот како многу важен и од сите производни подрачја во Македонија ги имаме најдобрите услови за успешно и спроведување на консолидација на земјоделско земјиште, односно самиот терен, самиот начин на производство во Кочани не тера и на овој проект да го изведеме како единствена мерка, единствен проект кој што ќе го излечи земјоделското производство, ќе значи излез од летаргичноста и расцепканоста, фрагментацијата на земјоделските парцели, да се охрабрат земјоделските производители да пристапат кон проектот и да не веруват на скептичните изјави дека ќе им биде одземено земјиштето. Напротив, секој што ќе влезе во проектот, ќе излезе не само што со иста вредност, ќе имаме свои проценители, а ние сме тука како Министерство за земјоделство да ја бидеме нивна закрила. Проектот Mainland е финансиран од Европската Унија, а во неговото спроведување се вклучени ФАО и Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Сегашни активности се во рамките на втората фаза од процесот за консолидација на земјоделското земјиште, во која е и предстојното собрание на учесниците кој ќе се одржи на 6 декември во селото Спанчево.